Вработените во јавното здравство во Штип традиционално со пригодна свеченост го одбележаа меѓународниот ден на здравјето. Годинава болницата ја слави полувековната работа на одделенијата за очни болести, неврологија, психијатрија и физикална медицина, а три децении како постои работи одделенијето за кожни болести. Годинава треба да финишира изградбата на новиот објект на клиничката болница, чии градежни работи 80% веќе се завршени. Во подрумските простори ќе се сместат техничките и сервисните одделенија, како и одделот за патологија и судска медицина, додека во ниското приземје се ургентниот центар, радиолошко-диагностичкиот одел, централните гардеробери, лабораторија, болничка аптека и стерилизација. Новиот објекти функционираат по голем број на одделенија, како што се одделенија за нега на хоспитализирани болни, стационари, амбулантни служби, служби за диагностика и лекување, служби за поддршка и администрација, лекарските кабинети и технички сервисни простори. За прв пат после многу години Штипската клиничка болница нема ниту еден денар долг за лекови и медицински материјали, а може да се пофали дека го почна решавањето на еден од најслабите точки физикалната терапија. Како посебно значајна активност кај реконструкциите на болницата спаѓа реконструкцијата на физикална медицина и рехабилитација, каде што целосно се обнови базенот за хидротерапија и рехабилитација Во моментот распишан е тендер за реконструкција на останатиот дел во работната единица физикална, каде се третираат пациенти од страна на професионални високостручни физиотерапевти и доктори. Болницата и градот Штип треба да се горди на тоа колку за пет децении напредна работата во одделението за очни болести. Таму наскоро ќе се вршат операции на задниот дел на окото. Апаратурата е набавена, а кадарот е остручен. И за оваа, и за други оперативни зафати за кои доскоро се патуваше во странство. По модерна опрема во делот на диагностиката на за поставување на рана, диагностика на болестите, посебно во делот на задниот сегмент кој малце ни фали во овој момент, со активирањето на ласер опремата кој имаме и финале на целата работа треба да биде воведувањето и на операции на задниот сегмент на окото. Традиционално на денот посветен на здравствените работници во Штип се доделуваат јубилени награди на вработените, како и на оние кои го завршуваат својот професионален ангажман во јавното здравство. Од работен стаж веќе имам 43 години. Почнав од родилна сала, детска соба, ги минав сите одделенија, гинекологија, инструментарка бев многу години, а потоа и одговорна сестра. Ова годишна тема на Светскиот ден на здравјето е депресијата, болест од која според Светската здравствена организација страдаат 322 милиони луѓе во светот, болест која бележи пораст од 18% годишно и чии жртви се сите без оглед на возраста. Во 2010 година бројот на болничко лекување изнесувал 585, од кои 196 мажи и 389 жени. А во 2015 година тој број изнесувал 803, од кои 257 мажи, а 546 жени, што представува пораст на болничко лекувани пациенти од 37%.